Проектот на Министерството за култура „Меѓуетничка интеграција во образованието“ вродува со плод. Збратемувањето на училиштата во кои се изведува настава на повеќе јазици им дава можност на училиштата да се запознаат со културата и јазикот на различна етничка група, но и да аплицираат за проекти со кои грантови најголемата придобивка ја имаат самите ученици. Таков пример е Средното општинско училиште „Методи Митевски Брицо“ во Делчево и Средното општинско техничко училиште „Гостивар“ од Гостивар, кои веќе две години успешно ја негуваат оваа меѓуетничка соработка. Придобивката од ваквата соработка има повеќе аспекти. Прво е, значи, зближување на учениците од различните етнички заедници, запознавање на нивните обичаи, традиции, споделување на заеднички проблеми и нивно решавање. Преку овие проекти, значи, се запознаваме едни со други. Министерството за образование на Република Македонија ни дава можност, развивајќи ја соработката, склучувајќи партнерства со училишта од Македонија, кои што наставата ја изведуваат на повеќе јазици, како што е случајот со нашите гости, каде што наставата се изведува и на македонски, и на албански, и на турски, да аплицираме по разни проекти, односно за добивање на грантови, кои што грантови се користат, значи бенефицијата ја имаме самите училишта и учениците кои што учат во нив. Преку развивање на културата, преку поттикнување на хуманите вредности меѓу нас луѓето, фактички ние успеваме да се запознаеме, а при тоа и да го поделиме нашето искуство. Паралелно, како дел од деновите на Средното општинско училиште „Методи Митевски Брицо“, организирани по повод 55 годишнината од своето постоење, на третиот ден од одбележувањето се одржа регионалниот натпревар по физика меѓу најдобрите физичари од средните и основните училишта од Истокот.